За само едно деноноќие полициските службеници на целата територија на државата привеле вкупно 13 возачи. 12 од нив немале дозвола, еден бил пијан, а тројца направиле сообраќајна незгода. Од Министерството за внатрешни работи соопштуваат дека на лицата ќе им бидат поднесени соодветни пријави. Во текот на изминатото деноноќие на целата територија на државата, полициските службеници лишија од слобода 13 возачи за безобзирно управување возило, од кои тројца предизвикале сообраќајна незгода, 12 возеле без возачка дозвола, еден под дејство на алкохол. По целосно документирање на случаите ќе бидат поднесени соодветни кривични пријави, велат од Министерството. Од Министерството и понатаму апелираат до сите учесници во сообраќајот да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи, да не управуваат возило без положен возачки испит или доколку имаат изречена мерка за забрана за управување или пак доколку се под дејство на алкохол, и сите заеднички да допринесат за побезбеден сообраќај.